Струга е градот кој лежи на две води, на Охридско езеро и на реката Црндрим, но токму водата е најголемиот проблем за Стружани, особено кога врне. Кога врне Калин теча чешмите, а во лето многу често и немаат воопшто вода, но не е само проблем водата за Стружани. Кога врне дошт големо и се валкат водата и не е чиста за пиење, многу пати не е еднош. Депонијата која се го загадува градот секоја вечер, и тоа е најмногу кога ветра дува и кој го носит во сите страни на градот. Кучињата, скидници, и тоа треба да се реши, пошто имавме многу случаи кај што нападнале деца, стари луѓе. Водоводот е стар и скоро секој ден нема да не пукне цевка. Решенија за овие проблеми нудат дури 7 кандидати во предизборната кампања. Актуелниот градоначалник и кандидат на ДУИ за нов мандат Рамис Мирко е единствениот кој не одговори на нашето прашање како ќе ги реши наведените проблеми на Стружани доколку ја добија довербата за нов мандат. Неговиот противник од редовите на СДСМ Димча Шипинкаровски вели има визија за подобрување на животот во Струга. Прво и основно што ќе мораме да го средиме тоа е решавање на инфраструктура. Турниот проблем во делот на водовод и канализацијата, кои што се дотрајани на многу места, ќе направиме промена на истите и изградба и изведување на нови онаму каде што е потребно. Исто така ќе ги спроведиме стандардите кои што ги предвидува УНЕСКО за во соработка со УНЕСКО, конкретно крајбрежјето да биде под УНЕСКО. И ќе воведиме европски стандарди во администрацијата. Идрис Трефи е кандидатот на Алијанса и ВМРО-ДПМН. Тој ветува долгорочно решение на проблемот со водата за пиење и вели дека нема да троши 100.000 евра за скапи коли, ручеци и бензини. Кандидатот на ДПА Самир Муртезовски вели дека приоритет ќе му биде ставањето крај на урбаниот хаос, затворањето на депониите и изградба на социјални станови за ранливите граѓани. Настоп Алијовскиот ТМРО уверува дека проблемите ќе ги решава од корен. Ќе отворам ова кујна, општинска кујна за сиромасите, не за администрацијата, да се фатиме со работа. Второ, трето, да ја намалиме администрацијата, за да го намалиме и овие давачките што се за општината. Транспарентност на работењето, економски подем на општината, подршка на образованието и развој на крајбрежјето според препораките на УНЕСКО, ветува кандидатот на БЕС Абдула Кязими. Кандидатот пак на партијата Демократи Лубе Петрески меѓу решавањето на проблемите на Стружани вели дека макотрпно ќе работи и на подобрување на соживотот во Струга. Стружани очекуваат новиот градски татко да ги реши проблемите кои го отежнуваат нивниот живот во оваа општина. И оној кој што ќе ја добие довербата токму од граѓаните да ги исполни ветувањата дадени во предизборието, а не се да остане на празни ветувања.